Добра ви вечер, добре дојдовте во саботното коло од Лото 7 на Државна лотарија. Повторно се надеваме на вредни лото, но и џокер добивки. Знаете дека во овој период нашата седумка изнесува 10 милиони динари, сума гарантирана од Државна лотарија, додека џокер премијата се зголемува од коло во коло. Но ќе си започнеме со ред, најпрво да ги извлечеме среќните лото броеви, но пред тоа да ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас, добре дојдовте. Госпоѓа Елена Стемановска-Твртевска, вечерва е претседател. Елена, можеме ли да започнеме? Така, добро вечер во име на комисијата. Сѐ е подготвено и може да започне и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме, а вие подгответе се каде да не следите во овој миг. Македонија играла токму вака, го гледаме извештајот со уплатата и фондот на добивки. 27-то коло ни носи уплата од 3 197 220 денари. Има одиграно 106 574 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 598 610 денари и фондот за седумка, добро знаете, 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот лото број, а ова наше саботно коло го започнуваме со бројот. Ајде, за кратко ќе дознаеме. Првиот лото број е бројот 11. Заокружете го бројот 11. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот лото број е бројот 23. Го извлековме бројот 23. 11 и 23, сега за сега, на ред е третиот број, а тоа е бројот 22. 22 е нашиот следен број. Да видиме кој ќе биде четвртиот лото број. 29. Го извлековме бројот 29. Како што можете да забележите, веќе имаме добивки со четири погодоци, 68 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка. Продолжуваме со извлекувањето на петиот вечерашен број, а тоа е бројот 37. Го извлековме бројот 37. Овој број ни донесе пет петки, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со шестиот број, а тоа е бројот 8. Запишете го бројот 8. Немаме уште добивки со шест погодоци, многу петки и многу четворки. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето. Се надеваме на шестка, со оглед на тоа што ја пропуштаме можноста за седумка. Последниот извлечен број е бројот 20. Завршуваме со бројот 20, доколку следите статистика и дваесетката е во често извлекувани броеви на Лото 7. И овој број ни донесе една шестка вредна над 340.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 11, 23, 22, 29, 37, 8 и бројот 20. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 11, 20, 22, 23, 29 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме една добивка со вредност од 343 503 денари. Со пет погодоци имаме 86 добивки со вредност од 2663 денари и со четири погодоци имаме 1512 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека играте за 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, една шестка, многу петки и многу четворки, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, знаете дека тука не е крајот, сакам само да споделам со вас уште среќни вести од најсреќниот сајт на Државна лотарија, тоа е megawin.mk. Само денес, како дел од мега празникот, играте за бонус од 30.000 денари. Затоа предизвикајте ја среќата, кликнете веднаш на megawin.mk, затоа што ова е можност што не се пропушта. А сега, драги мои, ќе ве прошетаме малку низ Свети Николе, да ја проследиме анкетата која што ја спроведовме токму во Свети Николе. Ги прашавме жителите дали веруваат во среќата и дали играат игри на среќа на Државна лотарија, па да ги слушнеме нивните одговори. Надежта секогаш грее, а особено кога во прашање е лото на Државна лотарија. Порано или подоцна раката на среќата ќе допре секого, а лото играта нуди добивки кои го менуваат животот. Вака размислуваат и во Свети Николе, каде Државна лотарија и лото се дел од убавата страна на животот. Дали верувате во среќата? Да. Да, бе, како не верувам. Па верувам ако ми дават. Верувам. Среќата си е Божја дар. И треба да веруваш секој пат во неа. Дали верувате во среќата? Веруваме. Дали ги играте игрите на среќа, лото 7, џокер? По некој пат играм лото, по некој пат. Да. Кога имам време, играм. Да. Да. Играм, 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 повремено играм, тие грепки играм. Играм ја лото и добивам. Свети Николе за играчите на лото е зона на среќата, бидејќи овде е освоена една седумка на ново лото 7 од 34 и една џокер премија со шест погодоци. Играј одговорно. Игрите на среќа не се наменети за лица под 18 години. Верувајте во среќата, играјте одговорно, се разбира. Отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, предизвикајте ја среќата со Инстант лотаријата, купете го оној Инстант лот кој што мислите дека би ви донел среќа, некоја вредна добивка. Навистина фантастични премии можете да освоите токму од нашите инстанти. Но не заборавајте да си ги уплатите своите седум среќни броеви, затоа што, како се вели, со среќата никогаш не се знае, не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. А ние, драги мои, стигнавме и до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, ве канам да останете со нас до самиот крај. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 515.430 денари. Фондот на добивки е 257.715 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.780.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите. Ајде. Извлекувањето заврши. Ова се броевите, односно среќната комбинација. За почеток запишете го бројот 4. Потоа запишете 0. Запишете го бројот 3, бројот 8, 4 и како за крај го имаме бројот 9. Ова е комбинацијата 403849. 403849. Можеме да се информираме како стоиме со добивките. Вечерва, со четири погодоци, една добивка со вредност од 33.963 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки со вредност од 1415 денари, со два погодока 306 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок 2930 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 1.820.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете со нас секоја среда и секоја сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. До видување од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. Останете на оваа фреквенција.